Слушање на чалгиската музика што имаме во Македонија, доста кај нас. Ја сакав таа музика и така и се роди љубовта за овој инструмент. Па, канонот во превод е закон, значи, уште во времето на Византија не било замислено чалгиските групи без овој инструмент, канонот, така што на некој начин ја давал интонацијата за останатите инструменти во оркестарот, а воедно и за вокалните интерпретатори. Па, постојат доста тајни, дури јас би кажал дека јас имам доста тајни за да ги откријам во врска со овој инструмент, како и секој музичар, музиката, нели, нема крај, човекот ја учи музиката дур е жив. На некој начин ја остава својата енергија и својата емоција во свирење. Со секојдневна работа и ако си посветен доволно кон инструментот и ако имаш љубов кон инструментот, тогаш тие емоции ќе излезат и на површина.